Кошаркарите на Соколи од Штип забележаа пораз на гостувањето во Велес од екипата на Борец Баскет со резултатот 85 – 77, со што велешани сега ги стигнаа Штипјани на табелата во групата Б од Првата кошаркарска лига. Во мечот од осмото коло пресудна беше четвртата четвртина за победа на Борец Баскет, разлика која велешани ја задржаа до крај, а тоа значеше петта победа во низа. Американецот Елис со 21 поен го водеше Борец Баскет до нов триумф, а пак Чадамов имаше 20 поени. Кај Штипјани, искусниот Караколев имаше 22 поени, Тодоровски запиша 18 поени, а Хамилтон 13. Во однос на останатите средби, Струмица ФМП го доби градското дерби со Ролинг со резултат од 97 – 55, а пак Овче Поле со високи 108 – 61 на домашниот паркет го декласираше Спортисимо, а тимот на Бутил беше слободен. Во однос на табелата, Струмица ФМП е на врвот со 13 бодови, Соколи е втор со 12 бодови, колку што има и Борец Баскет. Овче Поле од Свети Николе е четврти со 10 бодови, колку што има и Бутел, Ролинг е шести со 8 бодови, а на дното Спортисимо како единствен без позитивен резултат со 7 бодови. Во однос на групата А, таму Охрид загуби од Водно Санс на домашен терен со резултат од 59 – 68. Црн Дрим дома беше поразен од Мегабаскет во дербито на колото со резултат од 94 – 101, а колото ќе се комплетира утре со мечот меѓу Тетекс и Вардар. Екипата на Младенец е слободна.